Починати членови на терористичката мрежа Джема Исламија, поврзана со Алкаида, зборуваат со помош на генеративна вештачка интелигенција. Ратусан јава хилан карна бомбра китан саја. Едно видео објавено на ТикТок го прикажува Азахари Хусин, мализијски производител на бомби, кој организирал серија напади во Индонезија, вклучувајќи ги и бомбашките напади 2002 на туристичкиот остров Бали, во кој загина над 200 луѓе. Од објавувањето во 2023-та, дипфейк видеото во кое Азахари се фали за своите деца собра 120.000 лайкови. Друг дипфейк го прикажува Нордин Мохаметоп, кој стои зад смртоносните самоубиствени напади во два хотела во Джакарта 2009-та. Ова видео собра 90.000 лайкови. Експертите велат дека овие видеа се користат како алатки за регрутирање. So you use extremists that many of... Значи користите екстремисти за кои многумина од нас знаат дека веќе починале, но многумина може би не. Тоа може да создаде некакво психолошко влијание, предпоставувам, врз публиката. Или сакаат да дознаат повеќе за настанот и да истражат што точно се случило, или сочувствуваат со екстремистите. Користењето социјални мрежи за ширење екстремистичка пропаганда не е ништо ново. За време на незиното проширување во Ирак и Сирија, групата Исламска држава користеше YouTube и пораки за да регрутира и да ја шири својата порака. За да се бори против ширењето на дезинформација и радикализација на пропагандата, Министерството за информации на Индонезија го донесе Законот за електронски трансакции 2008 со кој се криминализираат дезинформациите. Индонезиската влада соопшти дека отстранила повеќе од 5700 објави за кои рече дека содржале елементи на тероризам и радикализам меѓу јуни 2023 и март 2024. Но законите како индонезискиот може да имат импликации за слободата на говорот, вели експертот Закери Лампел. Неколку специјални известувачи од Обединетите нации и други регионални тела многу јасно и експлицитно изјавија дека законот против лажни вести кои забранува ширење на лажни информации не е во согласност со меѓународните обврски за човекови права. Тоа ја нарушува слободата на изразување. Лампел вели дека властите треба да ја ограничат технологијата, а не говорот. Тој вели дека законот во Калифорнија за употреба на ботови, софтверски апликации кои можат да бидат луѓе е добар модел. That prohibits people and organizations. Тоа им забранува на луѓето и организациите да користат ботови за злонамерни цели. Значи, ако се обидувате да ги спречите ширењето на дезинформациите, не сакате ботови да можат да ја шират таа порака на широко. Но дури со нови рестриктивни закони, велат експертите како Ламбел, ќе биде се уште потешко да се запре протокот на лажни информации од малигни актери. Ќе бидеме постојано преплавени со се повеќе дезинформации. И владите ќе најдат иновативни начини да се спротистават на тоа.